Оваа година се одржува вториот фестивал Уенин Крушево, на Крушевското езеро. Синоќа започна, денес ни е веќе вториот ден. Имавме одлична журка вечерта со Игор Џамбазов, Гуру Харе, Балкан Џем од Струга и диџеј Славе. На концертните вечери очекуваме повеќе од 2000 луѓе да дојдат. Денес завршуваат планинарската мала, планинарската голема тура на одморалиштето Шуламина, каде што ќе има организиран ручек за сите учесници. Потоа имаме испланирани активности на Крушевското езеро, кајакарење, јога, кидс корнер за сите мали учесници кои ќе бидат тука со некои игри од детството. Исто така, вечерта имаме предвидена забава со Греми наградуваните Inner Circle кои ни доаѓаат директно од Јамајка, и Бета Хаус кои ќе настапат после нив и некои локални диџеи. Утре сабајле веќе ги имаме летање со параглајдер, имаме крушевски ручек со, мислам, крушевско јадење со крушевска жена кој ќе се одржува во градскиот парк. А утре продолжува спортскиот дел со тандем параглајдинг, со трката која ќе се одржи во Крушево, значи 22 километри трка, која ќе биде заедно означена со броеви, со во живо мерење на време и ќе биде рангирана во Македонската федерација за секој кој го практикува овој спорт. Значи, за прв пат во Крушево одржуваме професионална трка, трейл трка, планинска трка, почнува од тука, од местност на Гумења и ќе заврши директно во центарот на градот во Крушево. Наша цел беше емисија да ги привлечеме луѓето од Македонија, меѓутоа и од странство, да дојдат во поголем број во Крушево, да видат дека Крушево е идеално место во Македонија за овие спортови, за планинарење, за велосипедски патеки и сакаме тоа уште повеќе да го развиваме. Во моментов започнавме со работа за една мобилна апликација со која ќе се обележат сите планинарски патеки, односно патеки каде што може да се вози велосипед и да го направиме Крушево една место што е број еден дестинација во Македонија за овој тип на спорт. G for good, I therein, R, that's right where love begins. L for love, S for sweet, but that's for Конкретно Крушево изобилува со можности како и за планински велосипедизам, за планинско трчање, планинарење и слично. Така да треба да се искористи целиот потенцијал, а ова што се случува денес е еден од начините како да се промовира нештото. За повеќе луѓе да дознаат и во иднина и кога нема организирани тури, мислам, само иницијативно да излезат во природа и едноставно да уживаат во Крушево. Крушево е туристичко место кое што нуди, има идеални услови за туризам, а и за спорт. Идеално е за параглајдинг, за, еве вака, за туризам, за точаци возење, исто за планинарење има места. Уенин Крушево треба да се, значи, да се повеќе, мислам, да се организира на повисоко ниво и да има застапеност од повеќе места да идат од секаде, едноставно е убаво и дружба, запознавање. Не одам на многу далечната тура, ќе одам на кратката хајкинг тура 10 километри што е. И се надам дека ќе имам можност после тоа да видам да искористам и некои од другите работи, немам конкретна идеја, но меѓутоа би сакала што повеќе да искористам. А ми се допаѓа што го промовира градот и надвор од зимата, надвор од тоа што е класичното со музеите и со историјата и што ја промовира едноставно и малце активноста, спортските активности.